Проектот на УСАИД за обштински стратегии за климатски промени, спроведуван од Милјо Контакт Македонија, денес го реализира последниот настан од локалната кампања за подигнување на јавната свест и подршка во борбата против климатските промени, под мотото «Климата се менува, од нас зависи». Денеска сме во Обштина Билчево. Денеска е практично и последниот настан од овогодишната кампања «Климата се менува, од нас зависи», која што почна на 19. септември. Значи, повеќе од месец дена одиме низ 10 обштини кои што се дел од овој проект со цел да ја информираме широката локална јавност за климатските промени, за негативните ефекти од климатските промени врз локалната средина, како и за сите постапки кои што можеме ние како индивидуалци да ги превземеме со цел да ги намалиме последиците од оваа глобална закана. Значи, Обштина Делчево се вклучи во оваа глобална кампања на ниво на Република Македонија за справување со климатските промени и за кампања за подигање на свеста кај граѓаните, таму каде што може да се влијае, да влијаеме како луѓе, како граѓани на Делчево за намалување на последиците од климатските промени. Општина Делчево за таа цел минатата година изработи стратегија за климатски промени преку процес кој што го спроведе со методологијата на зелена агенда. Тој е иновативен процес, како што спомна колешката. Стратегијата е изготвена. Општина Делчево истата ја помине на совет и истата веќе можеме, значи, да ја користиме и да се повикуваме за аплицирање на проекти кај донатори, но и за проекти што се од буџетот на Општина Делчево.